Kumanovo je poznato kako borben grad sa bogati revolucionarni tradiciji, ušte od 1919. 20. 23. i 1929. godina, koga za prvi pat bio uhapšeni pogolema grupa na mladinci, komunisti koji bio osudeni vo zatvor sa vkupno 110 godini. Zašto Kumanovo stana takva borben grad? Zato što во Куманово, како земјоделски заостанат град, без доволна индустрија, без доволно запослување, а исто така голем број во тоа време беа доведени жандари кои имаа во задаток да го малтретираат населението во град Куманово со цел да ги србизираат, а исто така во град Куманово и околина се доведува поголем број на колонисти со истиот задаток да извршат еманципација на македонскиот народ, т.е. да го србизираат. Ако направиме осврт кон борбените традиции на кумановската младина, особено и на пионерите кои се учеа од постарите, и ако земеме богатиот живот на кумановскиот работнички дом, каде се собира голем број на пионери, ученици во тогашни занати, ќе видиме дека истите пионери уште од првите денови на своје шегртување се вклучува во борба против непријателот, а исто така го изучува марксизамот, ленинизамот, или поточно речено градеа известна свест која, нели, понатаму ги воспитуваше за идни социјалистички граѓани, а во прв ред, нели, за една социјалистичка и слободна Македонија во заедница, нели, со останалите народи на Југославија. Кога младинската организација во Скопје доби задатак да собира разни помоќи за партизанскиот одред во Шар, поред останалото требаше да се собере и муниција и други вооружувања кои беа потребни за тој одред. Во тоа време јас од младинската организација добив задатак да ги собирам тие потребни материјали и да ги предадам за тоа одговорниот другар по војната помоќ. Беше некаде во 7 саатот закажан састанак со тој другар да се најдеме токму на ова одредено место овде каде што се сега наваѓаме. Меѓутоа, во закажаното време, место да дојдете на састанак другарот, иначе беше доста прецизно во тоа време да се доваѓа на састанците, најде познатиот злочинец и познат бугарски агент Круме, кој се живееше тука во непосредна близина на оваа зграда. Чим ме запази дека се наваѓам тука со одредени материјали, торбата во која беа сместени еден поголем број на муниција и разни бомби, дојде и ме пита што работам и зашто се задржавам на оваа полјана тука која во тоа време постоеше. Му викам дека од тука минавам и сакам да одам кај еден другар и така се враќам од работа. Меѓутоа, он немаше поверење во мене и тргна кон мене да види што имам во торбата. Во тоа време успеав ја да го него одгурнам и почнав да бегам во нај правец надоле, во каде што беше едно тесно чикмаче. Меѓутоа, он посумња во мене и извади пишталот, почна да пука и почна да трча по мене. Но благодарение дека го познава многу добро овај пат и овај терен, успеав да отида до еден мој еден познат другар тука, успеавме да ги скриеме тие материјалите, а подоста истите материјали, после на ново закажаниот састанак, беа предадени на другарите и испратени во одредот во Шар. Тоа е една од вака познатите акции тука во Скопје, меѓутоа тоа не беше ни единствена акција која што се вршеше од младинската организација, бидејќи да во тоа време младината беше еден од носителите на многу други познати акции за град Скопје. Од Скопје појдовме нас 5 мине. Мирко, Чедомир Миленковиќ Мирко, Боро Ончевски Ефто, Благоја Гојан Трипун и Томе Осмецот го викавме. Тие беа млади луѓе, своите 17-16 години, во тоа време, мислам, али полни со сполет на повик на партијата из кој тие идева кон тоа да све дадат од себе си во народно-слободителната борба, на повик на партијата из кој. Инаку, кога стасавме во рудникот сам, ние појдовме
до самиот рудник имаше една голема површина на површина голем плац, таму беше управата, обколена со збодликави жици. Во тие жици имаше обикновено една сијалица голема, рефлектор сијалица која зрачеше со огромна светлина на 500, можда и 1000 свети. Под самата сијалица стоеше војник, бугарски војник, стражар со пушка на рамо и он диеше, односно гледаше на сите страни кои каде оди. Ние моравме да поминеме поред таа ограда, оддалечено можда на едно 20 метра, али од самата јака светлина допираше светлото до самиот рид на брегот, кај што беше магазинот. Нас не обавестија да беше дојден доста голем материјал, екразит, фитилј, каписли и други работи. Но како дента го донеле некој туцаник ситен камен, така моравме, кога идеме по патот, почна да ропка, под нозете да шкрипи. Војникот чу. И ние, чим чу он, го прат, со обзир да го ми е пратевме за цело време, ние моравме да се засолниме, за да не види војникот. Настана полноќната тишина и одма се, со обзир да имавме и предходно направен ключ калаус, со кој моравме да влеземе у магазинот, а тој ключ, јас го зедов, а зедов од дома и пила, со обзир да бев бравар, зедов пила која сече железо, клешти и отидов во магазинот. Ключот добар беше направен, отворивме вратата, со електричната лампа светневме толку јако, колку да можат другарите да оперираат унатре, да не би давало одблеск кон војникот стражар кој беше тука во двориштето, да види што се прави унатре. Зедовме 200 кила експлозивен материјал. Тука имаше екразит, лимени кутии, унутра полни со екразит, фитилј, каписли обикновени, каписли електрични, нагазни мини и некои други ситни работи. Од тука па го заклучивме магазинот, што ги наполнивме ранците, поминавме преку брдото околу и зад брдото одевме таму и спаднавме кон една река за уствари за останалата вода, баруштина, таму пиевме вода да се напиеме од самата горештина и од самата тежина што беше ни беа засушени устите. Седнаме таму да се одмориме. Што да видиме таму? С обзир да ние моравме ко по тој ситниот туцани да се облечеме боси да не чуе војникот бугарски што чуваше стражата, ние боси одејќи кај магазинот таму кога се облековме, кога стисавме кај барата, тоа беше отечени ни беа све нозете, табаните доле и крвави. За време на окупацијата овде на ова место постоел учесток. Јас многу добро се сеќавам за него, бидејќи во 1944 година овде бев во затвор. Тоа се случи на следниот начин. Во 43-та година куририте на главниот штаб, денес народни херои Пеце Божиновски и Ванде Тунелот, престојуваја во мојава куќа. Во времето на престојот беше веридба на мојата сестра. За време на веридбата беа присутни и агенти на бугарската полиција. Ние, заедно со моите домашни, ги воведовне во куќава, мислејќи дека никој нема да не забележи. Меѓутоа, некој од присутните гости ги забележи куририте на главниот штаб, кои што беа облечени во германска униформа. И во 44-та година, кога тој паѓа во затвор, нас, мојава куќа, ја провалува. По повод на тоа, мене ме земаат затвор овде, во овој участок.
се разбира, првото нешто што захтеваја од мене беше да се завртам кам стената. Тоа беше март 43-та година. Застанав кам стената, а на зидот беа испишани разни пароли. Една од тие гласеше: «Аз знам всичко и всичко ще признам». Од кога постојав 2 сати, бев повикан кај началникот Асен Николов. Тогаш тој ми кажа дека присуствувале двајца во германска униформа. Јас упорно одбивав и од кога не кажав ништо, тој започна жестоко да ме бие. Во еден момент ми го истисна ваздухот, јас паднав на несвес, во несвес, и се разбуди во келијата. По едно време побара вода и леп, и од кога полицајецот од шпионката ме запраша дали ќе кажам, и од кога одговорив дека нема ништо што да кажам, тој ја затвори, и престојот мој во келијата продолжи понатаму. По известно време, пак затропав и во едно време ме ослободија, ме испречија пред началникот. И од кога повторно, упорно одбивав да кажам, и од кога повторно мене жестоко ме натепа началникот и онесвестен, пак ме однесе во келијата, по известно време ме ослободија и началникот ми кажа, ме пушти со следните зборови: какво си јал, какво си видел, какво си чул в затвора, на никому няма да казваш. Разбрали? Јас одговорив дека разбрав. И тогаш тој ме испушти од затворот. Значи, во 1941 година разбравме дека во оваа зграда овде е сместено оружје, бидејќи зградата во тоа време припаѓаше на воена команда на бивша југословенска војска, со доваѓање на окупаторот исто така се усели и бугарска војска. Со цел за да дојдеме до оружје, на предлог на Байрам Шабани, Али Риза Јусуфи, дојдовме во оваа куќа со задаток да испитаме од каде може да се влезе и како може да се дојде до оружје. За оваа цел го определивме другарот Байрам Шабани да влезе по овој зид од оваа куќа, потоа преку кровот, да слегне долу во дворот, исто така и да влезе нели во магазинот кај што стоеше оружје. А исто така надвор пред влезната врата стоја бугарски стражари, неколку бугарски војници, а ние имавме исто задаток да разговараме со бугарските војници со цел да им скренеме внимание да тие не дојдат натре во кругот и не осетат дека влегува човек внатре. Со влегувањето Байрам Шабан извади едно сандуче со муниција, а исто така и неколку цевки од пушко митролез. Полека, по истиот пат од кај што влезе, се врати назад, влезе во дворот на Поп Стојан и потоа излезе од врата, а муницијата и цевките ни ги даде на нас, потоа ние ги однесовме нели кај другарот Перо и отука се однесува во складот за оружје. Би сакал да опишам една од главните акции која беше 43-та година во август месец, на 2 август, кога младинската организација доби за задатак да растори поголем број на рецени из градот Скопје. Бидејќи да во тоа време беше тоа доверие дадено да младинската организација ги растора и ги чува тие леци, во оваа куќа во која се тука наваѓаме сега во овај момент, беше и складишето од каде се вршеше дистрибуција на тие леци. Посебно е интересно дека во тоа време бугарската полиција очекуваше некакви други акции, а не толку колку во растурењето на летоци. Сабањината на 2 август 43 година, скоро целиот град беше насекаде растурен од летоци во кои се позиваше, во кои се опишуваше борбата на југословенските народи, а посебно на македонскиот народ, бидејќи да тој ден беше и врзан со одредени наши традиции на македонскиот народ.
то вас направи една поголема узбуна на бугарската полиција и уопште на окупаторските власти за тоа што мислите дека во тоа време во Скопје организацијата сосема замрена, меѓутоа насупротно тоа испадна сосема друго. И ако таа целата работа во тоа време изискуваше големи напори и изискуваше повише труд и опрезност, бидејќи да во тоа време постоја и доста провали во Скопје, не успеа е бугарската полиција ниеден да открие поготово од омладинците кои учествуваа во таа акција како таква. Само една бројка да нафрлам, во тоа време, во 43-та година, младинската организација во Скопје броеше над 500 и нешто членови, што секако зборуваат за една голема активност, за една голема снага во тоа време која беше спремна да преземе било каква акција која се постуваше пред неа од страна на партиската организација во Скопје. Во тој број сакам да нагласам посебно дека влагаше и средношколска и младина, и работничка младина, а посебно и бежанскиот сектор, кој во тоа време броеше над 130 членови. Еве, во оваа куќа, нарочито во оваа место кое што се гледа тука доле, отприлике беше складишето каде што беа складирани материјалите за растурање на изградот, поправо летиците и се други материјал кои што беше на младинската организација на град Скопје. Од тука честопати доваѓа и другари, каде што се сретнувавме, се станувавме и након завршувањето на састанците се делеа материјалите и преку нив одеа во повеќе краишан из Македонија. Тоа беше во почетокот на 42 година. Овде, во мојава куќа, како и легалец, престојуваше Пецо Божиновски, еден од редките живи народни херои во нашата земја. Еден ден тој ми даде мало писменце и ме замоли тоа да го предадам на Кочо Десано. Тоа писменце го ставив во малиот джеп од панталоните. И како и секое дете, така и јас, љубопитен сакав да прочитам што пишува во него. Се засолнав за деден ќош по улицата и писменцето го прочитав. Во него пишуваш: Кочо, на ова дете ќе му предадеш неколку јајца и повеќе апчиња. Јас во тоа време не знаев зошто се работи. Кога пристигнав во куќата на Кочо Десанот, почукав на вратата и ме пречека една средовечна жена. Ме погледа недоверчиво, ме измери од петици до главата и ме запраша: кого го барате? Јас реков: Кочо. Кочо не е тука. Почнав да се врткам, не сакајќи толку брзо да излезам од куќава, сакав задатакот да го извршам, што ми го наложи Пеце Божиновски. И повтор запрашав: ама мене ми треба Кочо. А старата: па јас ви реков дека Кочо не е овдека. Во времето на диалогот се отвори едно мало пенџерче, се подаде една машка глава и ме покани да влезам внатре. Ве молам, запрашав јас, вие сте Кочо? Да, јас сум. Тогаш јас недоверчиво го погледнав него, не знаејќи дали е тој. И од кога ми кажа, ми рече: не плашете се, јас сум Кочо, што имате да ми кажете? Тогаш малу послободен му го предадов писменцето и почнав да чекам. По извесно време тој се појави од друга соба. Во раците носеше две бомби крагуевки
едно шамивче полно со меткови за пиштол. Искрено да кажам, јас се исплашив. Тој двете бомби ми ги тутна во джепот, врзопчето со куршумите ми го стави во рацете и ми кажа дека треба да се чувам од некој тоа да не го виде. Јас, исплашен, почнав да се враќам за дома. По улицата требаше да минам поред еден участок. Од кога го минав участокот, јас, вознемирен, се повратив назад, ја подадов главата, за да видам дали стражарот што стоеше пред участокот не тргнал по мене. Од кога ја подадов главата, очите трча по мене, а јас, колку што ме нозе држат, летнав да бегам кон куќата. Заправ пред вратата на куќата, од кога се обзрнав лево и десно и од кога забележав дека никој не ме следи, влегов внатре и му раскажав на Пецо Божиновски за се што ми се случи, идејќи по патот од куќата на Кочо Десанот до нашата куќа. Тогаш тој ме тупна по рамото и ми рече: сила си, ти ќе станеш добар курир. Значи, во 1943 и 44 година на планина Козјак се создаде поголем дел на слободна територија. Тоест, беа ослободени поголем број на села и требаше да се формира организиран живот, мислам, на сите дејности на таа територија, формирајќи младински одбори, младински комитети, онда социјалистички сојуз, АФЖ и така натака, и на крајот се пристапи кон формирање на пионерски организирани одреди. Како прв организиран пионерски одред се формира некаде во почетокот на август или при крајот на јули 1944 година, и тоа на оној начин на кој се формира, нели, Третата македонска бригада, на исто место во село Жегљани во школото, со исто постројување, со овака пригодни говори за задачи на пионерите, за задачи, нели, на идни градители на социјализамот. На самото формирање пред пионерите се поставија крупни, сериозни задачи. Во прв ред, пионерите се користеа за извидување на терени од каде непријателот доваѓаше, потоа чува стражи на известни високи, нели, места, потоа ги користевме за префрлување на храна до одреди, нели, кои на тоа време се наоѓаше прво, вториот, овој третиот Кумановски одред, во време кога непријателот со поголеми сили доваѓаше на слободна територија, тие доставува храна, потоа исто така служи и за врски, на пример, кога ќе се појави непријател во едно село, ние ги спаќавме пионери да соопштат на друго село, на трето село и така натака. Би напомнал за херојството на младинците, односно на скојевците кои учествува во овие акции. Тие беа само прегорни, тие не знаева за страф. И јако тука во близина знаева, стражалот е тука со пушка, али херојски, само пожртвувано одеше смело во извршување на задатокот, оти беше свесен на тоа да беше тој скојевац или член на партија и кој таков мораше да изврши задатокот, па макар ако требало и да загини за општото добро на нашиот народ. Ако можам да се послужам со зборовите на другарот Тито, младите за време на окупацијата со своето активно учество како курири на доверливи материјали, како курири што пренесува оружје,
како лица кои крија илегалци или дочекуваа курири на главни штабови, предвреме остаруваа, свесни за тоа дека со своето учество тие ги скусуваат часовите на престојот на окупаторот во нашата земја. Морам да кажам дека не само во Македонија, туку и во сите катчиња ширум целата наша земја, најмладите равноправно со постарите своји другари учествуваа за конечното ослободување на својата земја, свесни за тоа дека само во слободата можат и младите да ги развијат своите творечки способности за добро и среќа на својот народ и на својата земја.